Фекалии во водата имало во приватен бунар во Делчевски Ѕвегор, а не во водоводот од селото, сопственост на местната заедница. Ова е информацијата која денеска за телевизија Стар ја потврдија надлежните од Центарот за јавно здравје Кочани, откако решението од Агенцијата за храна и ветерина оставено во селската продавница и адресирано до местната заедница, а не до сопственикот на бунарот, предизвика паника кај Ѕвегорци кои две недели не ја употребуваа водата за пиење. Па во решението стои да местната заедница ја хлорисува редовно водата. Во местна заедница нема таков човек, не постои ни местна заедница. Никој поединечно не смее да хлорисува водата. Нема законско право за тоа, треба стручно лице кое знае и како да ја хлорисува. Водоводот во Ѕвегор е граден со средства на Ѕвегорци пред 40-тина години и него никој не го одржува. Жителите одамна се сомневаат во квалитетот на водата за пиење. Па не е исправна ич и никогаш не е била исправна. Ка повлече и од шахтата шо е, тоа ојде у цевката и ја повлече. И дојде ка мене. Ја ако сам налила понапреш едно шише без шушти, тога ја кога зачекам шушти ќе начекам. Свашта има по неа. Можда над 15 години јас од чешмите си носам вода за пиење. Само ја користам како техничка вода. А за пиење не ја користам најмалку 15 години. Ѕвегорци очекуваат општината и јавното претпријатие да ја преземат грижата за селскиот водовод и да инвестираат во него. Они сакаше да земат, дојдат тука, дојдат и дури и полиција водат, со вика собра мора да ја земеме. Абе не може да ја земат, ние сме ја градили таа. Ама да, ние па ќе дадеме, али да уложат они. Нека сменат и азбест, знаеме дека и азбест тоа е карцином, може. Нека сменат цевките, нека направат шахти, нека наплаќа после. А така, само да наплаќа, не може така. Од Центарот за јавно здравје најавија дека уште утре ќе земат нови мостри од водоводот во Ѕвегор, пошто веднаш ќе излезат со информација за квалитетот на водата за пиење во ова делчевско село, каде што живеат околу 1000 жители.